Започна академската 2014-2015 година на државните универзитети. Технолошко-техничкиот факултет во Велес годинава запишува студенти само на една студиска програма, нутриционизам. Во Велес, Битола и Кичево на оваа програма досега се запишале вкупно 156 студенти, што според раководството е задоволителна бројка. Технолошко-технички факултет Велес, учебната 2014-2015 година, може да се пофали дека запиша 156 студенти во три града, Велес, Битола и Кичево. Ни беше понудена само студиската програма нутриционизам. Имавме и нешто експериментално ново воведено, дисперзирани студии во Гевгелија, но за жал таму не запишавме студенти на насоката прехрамбена технологија и биотехнологија. Дел од професорите и асистентите денеска им посакаа успех на новите студенти во понатамошното образование. Ги потсетија дека само со редовност на предавањата, многу работа и посветеност можат да постигнат добри резултати. Студентите со свои очекувања дека без проблем за 4 години ќе ги добијат дипломите. Очекуваме се најдобро, ме интересираше овој смер, се запишав, па здравје, ќе видиме како. Имаш ли претходни познавања од храната, нешто? Да, во средното образование бев готвач. Тоа беше, многу ме импресионираше, па затоа планирав да продолжам со тоа. Технолошко-техничкиот факултет во изминатите години покрај теоретска на студентите им овозможуваше и практична настава во некоја од компаниите партнери. Деканката Павлова вели дека соработката ќе продолжи и во иднина, а целта е да се зголеми бројот на фирми кои ќе им овозможат на студентите да го усовршат своето знаење, па и да им понудат работа по завршувањето на студиите. Сега имаме склучено некои 40-тина договори во Републиката, меѓутоа тој интензитет се зголемува од година во година, бидејќи ако досега ги молевме фирмите да склучуваат разговор со нас, сега тие самите доаѓаат кон нас и се обраќаат, нели, за да им испратиме дури и препораки кои квалитетни кадри завршиле за да се вработат во нивните простори. Така да трендот продолжува, би сакале да не застанеме овде на самиот пазар во Македонија, туку и да се прошириме и во другите држави, бидејќи дел од нашите студенти продолжуваат на студии во странство или пак со размената одат да учат или во Љубљана, Бугарија или пак Грција, каде што ги пренесуваат своите искуства од таму. Технолошко-техничкиот факултет во Велес функционира веќе 6 години. Годинава во мирување е ставена програмата прехрамбена технологија и биотехнологија.